Добро вечер. Зошто коридорот 10 е главна рута за премин на мигрантите од исток кон запад? Кој го контролира бизнисот, но и патот на оние кои доаѓаат од Сирија во Европа? Дали со недолжните и уплашени граѓани и семејства доаѓаат и членови на ИСИС? Ова се анализите во вечерашната емисија КОТ. Норвешките разузнавачи пресметале дека од 100 сирски бегалци, 5 до 10 се членови на ИСИС или нивни помагачи. Истата бројка се користи и во расправите на членовите на Американскиот Конгрес. Само во Македонија нема бројка за бегалците кои поминуваат низ неа, а уште помалку бројка на опасните луѓе кои би можеле да се задржат овде. Коридорот 10 или Паневропскиот коридор е патот кој од Грција преко Солун води низ Македонија, Србија, Словенија до Австрија. Токму почетокот на коридорот е портата за влез на мигрантите од Грција во Македонија. Доаѓаат главно од Идомени, место близу грчко-македонската граница. We are from Afghanistan and some of them from Syria. And when you where you want to go? If I got a chance, I will go to Germany. What do you want to ask from Europe? We want to ask that they give us some documents to go by airplane, by bus, by everything. We face a lot of problems. Паралелно со политичката криза во земјава, се зголеми и бегалската. Блокирани од Бугарија, каде земјата како членка на ЕУ ги подигна бариерите за мигрантите, тие не ја одбраа Албанија како земја за патување, затоа што повеќето за да стигнат во Европа доаѓаат и со бродови преку Италија. Притисната од собствените проблеми и истрабување од банкрот, Грција како да сака што поскоро да се ослободи од овие луѓе, па ги отвори своите граници кон Македонија за мигрантите. Димитрис Аврамопулос е комесарот во Европската комисија одговорен за миграции. Тој точно знае што и се случува на Европа, но и народната Грција. We are reinforcing our joint action against smugglers. We are empowering the meaning of the solidarity by having member states that stand in the first line of the crisis. We support a European policy of return for those economic irregular migrants that have no right to stay in the Union. Некогашната Вија Игнатија сега е уште една рута за мигрантите. Токму на границата меѓу Грција и Македонија се камповите, преку кои доаѓаат во Гевгелија, а оттаму пеш или со велосипеди, натоварени со деца и по некој ранец со личните работи, го врват патот кон Табановце. We come from Syria by the border from Greek and Macedonia, and the big problem was it's not allowed to us to take any transport situation to Macedonia. Ограбени, изнемоштени, жедни и гладни, оние кои имаат среќа, излегуваат од Македонија на Табановце. Но овој коридор не е случаен. Коридорот 10 е контролирана зона, или зона каде на влез и излез има поставено камери долж граничниот појас, па барем се контролира бројот и составот на мигрантите. Од 12 март, македонската и српската полиција договорија гранична соработка и координација на транснационалниот криминал со посебен акцент на илегалната миграција. Се формираа заеднички тимови за контрола и патролирање на 113 километри долгата граница со Србија. Над 200 мигранти дневно се враќаат на границата со Грција, а околу 150 се вратени од српската граница. Оваа статистика покажува дека мигрантите се една темна бројка луѓе кои постојано се наоѓаат во движење во коридорот Грција, Србија и Македонија. Зајакната е контролата на Табановци и Прешево, а особено Унијата ја зголеми будноста кај унгарско-српскиот премин Хоргош, каде од неодамна е најавено дека ќе се изгради ѕид, но и бодликава жица за спречување на влез на мигрантите. Така ќе се контролира влезот на мигрантите во така наречената Шенген зона. Она што не може со сигурност да се провери е нивниот идентитет, особено на луѓето кои одат пеш. Некои имаат реален проблем, без пари и без документи, ограбени од румските банди низ Македонија, се случувало да дојдат во полициските станици без ниту еден документ.
Полицијата не е во состојба да ги провери нивните идентитети, затоа што не е приклучена во системот за проверка на земјите од Европската Унија и НАТО, кои имаат така наречени листи со идентитети на членови на терористички организации, особено ИСИС. Во 2011 година, човек кој како мигрант поминал во Македонија, извршил терористички напад во Босна. Пронајден е подоцна во Унгарија, при што е утврдено дека тој со лажен идентитет дошол во Македонија и заминал како мигрант кон Србија, потоа во Босна. Овој човек добил лажни документи во Турција, каде најчесто вадат вакви патни исправи. Во 2012-та неколку мина мигранти се појавиле во полициската станица во Чаир со барање за азил. Ниту еден од нив немал документи, велат безбедносни извори за КОТ. Пред да влезат во Македонија им било посочено да заминат токму во оваа полициска станица и да побараат азил. Полицијата ги задржала на проверка, а подоцна се депортирани. Бројот на барања за азил во Македонија е зголемен од 88 во 2009 на 500 за првите 5 месеци од годинава. Паралелно со мигрантите е зголемен и бројот на нивните напади. Лани имало 8 годинава до мај, нивниот број бил 12, од кои половина од нападите се случиле во Кумановско. И овие емигранти на велосипеди биле жртви на разбойници во близина на Куманово, но тие нападот врзнив не го пријавеле во полиција, затоа што сведочењата, исказите, процедурите само ќе им го одложат патувањето на посакуваната дестинација Германија. Двајца од нив без велосипеди го продолжија патот и со празно портмоне. Побогати се само во тоа што научиле еден нов збор на македонски – фабрика. Таму ги однеле разбойниците, кои се представиле како полицајци, иако од авион се гледало дека не се. He take him to the fabrica near of here and take all of the money and the telephones and the bicycle of him. We don't need any more things here. Here we are not protected. Македонија деновиве на коридорот 10 личи на една голема велосипедска трка, како Тур де Франс. Многумина бегалци и мигранти, со еден ранец, телефон и на две тркала патуваат кон запад, во некои и за Франција. Никој не ја знае точната бројка на овие луѓе, никој не ги знае точно нивните имиња и занимања во државите од каде одат. Се е предпоставка. Така во првата недела од јуни МВР официјално регистрирало дека околу 8.500 мигранти од Грција илегално преминале во Македонија. Тешко е да се провери и да се напише кои се луѓето и со што се занимавале, но токму запатеноста на надлежните органи ја користат и многу матни ликови кои се придружуваат на исцрпените мигранти кои навистина бегаат од војната. А Тина, како што ни кажа, добро упатени безбедносни извори уште пред 2 месеци наредила до граничните полицајци кон Македонија да ги пуштаат бегалците кон север, кон Гевгелија и понатаму. Мигрантите тоа го прифаќаат многу добро, бидејќи целта им е да стигнат што посеверно на европскиот континент. Иста цел имаат и бегалците во многобројните кампови во Сирија и во Турција, а Обединетите нации го споставија квоти за одреден број на бегалци сирици кои ќе заменат во одредена земја. Така бегалците стигнаат дури до Норвешка, каде беше откриено дека меѓу нив има и учесници во војната на Средниот Исток, терористи од ИСИС. На студениот север пролета оваа година пристигнали 1000 сирийски бегалци. Тоа била квотата која за Норвешка ја одредили Обединетите нации. Патниците за Норвешка били избрани од УНХЦР, агенцијата на Светската организација задолжена за згрижување на бегалците. Тамошната полициска служба за безбедност, односно контраразузнавачката агенција на Норвешка, при проверките открила дека најмалку 5 од припатените бегалци бегале од војната во која учествувале. И тоа биле дел на терористичките групи на ИСИС и на фронтот Ал-Нусра. За норвешките власти тоа е злоупотреба на УНХЦР. Сумнителните бегалци се одбиени од квотата, а официјално беше соопштено дека меѓу 5 и 10 од вкупно 1000 луѓе имале врски со терористите. Не само терористи, туку во норвешкиот контингент се откриени и припадници на одлогласените тајни служби на сирийската власт на Башар Ал-Асад. Тајните служби на Асад се дел од организациите кон кои се одредени санкции за да се спречи преку нелегални активности да заработуваат пари за одржување на сирийските армиски сили. Тие санкции важат и во Македонија и во Норвешка.
Покрај тоа, припадници на тајната служба на Сирија се осомничени за воени злосторства, за употреби на хемиски отрови врз цивили, за мачење и убивање на заробеници. Но и со такво педигре успеале да стасат на само чекор од Норвешка заедно со нивните непријатели, исламистичките радикали на ИСИС. По пропустот, Норвешката разузнавачка служба во соработка со Министерството за надворешни работи на земјата членка на НАТО заминале на Средниот Исток со цел да направат проверка на бегалците и да откријат натрапници во нивните редови. Но норвешките тајни агенти не можеле да стапат во контакт и да ги проверат потенцијалните патници за Осло. Норвешките власти се уплашени затоа што неколкумина бегалци кои веќе добиле азил во земјата многу бргу се избориле за водечка улога во најрадикалната исламистичка заедница во оваа држава на северот на Европа. Бројката од 1% многу бргу беше зголемена на 5 до 10% потенцијални или активни терористи меѓу бегалците. Математиката е направија американците. Нивните аналитичари, водејќи се по норвешките информации, пресметаа дека секој стоти бегалец од Сирија всушност е терорист, а уште 5 до 9 други бегалци биле логистика на ИСИС или Ал-Нусра, или пак се во роднинска врска со припадници на овие организации. Тоа според американската математика е така, затоа што исламистите успевале да продрат и во бегалските кампови со сирийците, каде врбувале нови, свежи сили. Ново врбуваните не останувале на Средниот Исток, но влегувале во лотаријата од која се избираат квотите за државите. I've been over there and I've seen them. Yeah, most of them are women and children, but there are male actors that concern me. I think this would be a huge mistake if we bring in these refugees into the United States that could potentially be radicalized. Републиканскиот конгресмен Майкл Меккол е од Тексас, но во Американскиот конгрес ја води Комисијата за национална сигурност. Тој застапува тезата дека американските власти мора да ги проверат бегалците за да утврдат дали меѓу нив има терористи, офицери на војската на Асад или сурови припадници на сирийската тајна служба. Не ја одобрува квотата сирийски бегалци за Америка пред тие да бидат проверени. Писмо со таква содржина испратили до Белата куќа во Вашингтон и председателот Барак Обама. А планот на лобистите е да го убедат Обама до крајот на неговиот мандат до година, Америка да прими вкупно 65.000 сирийски бегалци. Водејќи се по пресметките базирани на норвешката квота, стравот е дека во САД може на тој начин без проверка да се протнат и до 650 терористи или над 6.000 луѓе поврзани на било каков начин со ИСИС. Упорниот конгресмен Меккол веќе закажал втора седница на оваа тема за крајот на јуни, додека во февруари на првата комисиска седница, вториот човек на оделот на FBI за борба против тероризмот изјавил дека е невозможно да се направи проверка на сирийските бегалци и дека Америка нема никаков увид во сирийските бази на податоци од разузнавачките и судските архиви во Дамаск. The concern in Syria is that we don't have systems and places on the ground to collect the information to vet. That would be the concern is we be vetting databases don't hold information on those individuals and that's the concern. Кога имотниот Вашингтон се прогласува за немоќен, што останува за Скопје, главниот град на земја кандидатка за членство во НАТО и во Европската Унија, и со речиси непрекината двоиполдеценијска политичка и обштествена криза, поради што институциите се кревки и малубројни. Македонската реакција минатата недела беше одлука да се нареди зголемена будност до војската, полицијата и безбедносните служби. Една од причините е бегалскиот бран која преплави Македонија и можноста од несакани гости меѓу нив. Но најсериозната причина за македонската будност е ризикот од враќање на ветерани кои долго време се бореле на Средниот Исток во терористичките групи. И овие бројки се предпоставени. Според некои анализи во Европа досега се вратиле од таква воена печалба над 31.000 борци на ИСИС и Ал-Нусра. За Балканот проценката е дека секој месец од фронтот на исламската држава доаѓаат околу 1500 борци и нивни најблиски кои живееле на територијата под контрола на ИСИС. Немојте да вас прљави тагути тамо, хапсе, да вас полижавај, да упаде у пола ноќи у кучи, да ваше хануме, ваше сестре откривене налазе. Братце, валлахи, бојте се Аллаха.
Најмногу од овие екс-војници на ИСИС се враќаат на Косово или во Босна, но и во Македонија има искусни радикализирани ветерани од Средниот Исток. Колкава е бројката нема прецизен податок, иако поранешната министерка Јанкуловска пред 3 месеци излезе со бројка од околу 500 припадници на ИСИС со потекло од Македонија. Минатата година од Сирија стигна снимка на која се гледа како еден терорист покажува македонски пасош и потоа го фрла на земја заедно со балканските колеги. Никој не го соопшти идентитетот на брадосаниот борец на ИСИС. А борците на ИСИС успеваат дури и да освојат бегалски кампови во Сирија. Покрај официјалните кампови постојат и оние црни подрачи, изолирани места каде криминални структури, често поврзани со ИСИС, успеваат да заслонат бегалски групи и да ги уценуваат или да им барат откупнина. Се погласните спекулации дека такви кампови постојат и долж рутата на коридорот 10 никој не ги потврдува, но не ги ни демантира. За ваквите кампови главно се молчи. Официјалните власти во државите каде што се наоѓаат едва и успеваат да се справат со легалните кампови, а не и со оние невидливите. Само оваа година во Либан, во два различни диви бегалски кампови, се откриени најмалку 34 изгорени тела на бегалци, главно жени, постари луѓе и деца. Верзијата е дека изгореле од пожари кои избувнале додека во камповите, либанската армија се борела против припадниците на ИСИС. Други пак тврдат дека тие се убиени и изгорени затоа што нивните роднини не исплатиле откуп на джихадистите кои ги држале со сила. Либанското сценарио со неофицијалните кампови за сирийските бегалци може да се престика и на други локации. Моќните криминалци, потенцијални воени злосторници, терористи подготвени за преселба во богатите европски земји, сите тие може да се најдат во редовите меѓу вистинските бегалци, кои од мака и со надеж бегат од својата татковина. Но проблемот е како да се откријат лошите натрапници кои бегаат со своите злосторства. Европската комисија има план преку квоти во земјите на Унијата да распореди 40.000 баратели на азил кои се во Европа, а 20.000 сиријци кои се надвор од Европа да бидат преместени од камповите. Напливот ќе го почувствува и Македонија, за која нема квоти, затоа што не е членка на Унијата. Но секој оној што ќе напушти Грција ќе затропа на вратите на Македонија. Според податоците на МВР, повеќе од 25.000 луѓе чекаат во близина на македонската граница. Ним им е кажано да се вратат во Грција, но оттаму повторно ќе се вратат назад. За нив Македонија е транзитно подрачје, но и најголемата чекалница на патот кон Европа. So we are waiting here, we don't know what to do. The train don't let us. Овде мигрантите заглавуваат со месеци. Во недостаток на скратен термин за барање азил, тие чекаа во транзитниот центар. Едни за азил, други како сведоци во истрага. Со надеж дека велосипедите ќе ги заменат со воз, стотици сега чекаат на железничката станица во Гевгелија, но попусто. Во возот за нив се уште нема место. Законот со кој во рок од 72 часа тие ќе може да ја поминат Македонија на легален начин, стапува на сила идната недела. До тогаш не им останува ништо друго, туку да чекаат и да се молат, живи и здрави да поминат низ досега најцрната точка на нивното патување – Македонија. Земјата на контрасти, во која неколку пати може да бидат ограбени и нападнати, но и земјата во која сепак има и добри луѓе, кои само иницијативно им помагаат. Институциите потврлија, но хуманоста не. Судбини. Бегалската голгота и мака е голема. Семејства кои се разделени, деца без родители. Малиот Суат, кој 40 дена помина во Центарот за мигранти во Газиба Басам, е само еден од нив. За жал, институциите во државава потврлија. Билјана Николовска има повеќе. Шести мај 2015-та, ноќ, негде во близина на Велес. Крјумчарот одлучува. Во првата група мигранти која ќе ги пренесе преку српска граница, ќе биде таткото. Место за неговиот 11 годишен син Сејф нема. Ќе треба да почека со следната група, биле зборовите на Крјумчарот. Бакнеш за поздрав е последното нивно видување. Крјумчарот заминал и не се вратил. Малиот тука поминал три ноки сам.
со непознати луѓе во шумата, чекајќи да се врати крјумчарот и по синот, но тогаш дошла полиција и ги уапсила, така да малиот поминал три ноки сам во шумата и тоа што ни го кажу дека е преплашен, дека бил преплашен во тие моменти. Вака започнала 40-дневната голгота на Сајф, детето од Багдад, кој бегајќи со својот татко. Патувачката, приказна, за сега ја завршува во земјава. Пред 7 години останал без мајка, која загинала во војната во Ирак. За пред повеќе од еден месец, судбината да го раздели од неговиот татко. Кога паднал во рацете на полицијата, завршил во Центарот за мигранти во Гази Баба. Потрагата која ја водел таткото од Србија, го довела до информации каде е неговиот Сајф. Веднаш контактирал со хуманитарната организација Легис. Беше ноќ, значи четврток вечерта беше доцна, веднаш го известив народниот правобранител, во канцеларијата на народниот правобранител, значи телефонски, ја известив Аница, која што веднаш са бајлето во петокот отида во прифатниот центар Гази Баба и го пронајдовме малолетниот сејф, кој што бил месец дена во самиот, од 6.5. бил во прифатниот центар Гази Баба. Иначе таа веднаш реагираше до Министерството затоа што не беа запазени процедурите. Значи Министерството за внатрешни работи, кога имаме непридружуван малолетник, треба да го извести Центарот за труд и социјала, да му се назначи старател за мигранти, кој што понатаму ќе се грижи за него. Беше сместено во делот на возрастните, значи полнолетните лица. Во разговор со него добив уверување дека се постапува коректно со него, немаше забелешки по однос на вработените, меѓутоа постојано инсистираше дека му треба помош, односно дека сака да се види со својот родител. Деца без родител не смеат да се задржуваат во затворени институции, ако не им е одреден старател. Ова не го дозволуваат законите во земјава, па морало да се интервенира. Уште посериозно е што Сајф сам сведочил пред обвинител, оти полицијата го фатила крјумчарот. Оно што ние реагиравме е дека детето е сведок во постапката, тоа треба да се почитува, меѓутоа детето не треба да биде затварано, односно задржувано, затоа што сепак се работи за малолетно лице, односно за ранлива категорија и согласно препораките на Совет на Европа треба да се најде алтернативно сместување за деца кои што се илегални мигранти без разлика на нивниот статус во било каква постапка. Во тој дел мислам дека беше прифатено нашето укажување и набрзо, значи во четвртокот детето беше заслушано, веќе во петокот беше процесуирано барањето за азил и детето во понеделникот излезе од центарот за странци. Кога полицијата го повика Сејф и му кажа дека е сега слободен, му преведува на арапски девојче некое од исто од прифатниот центар Гази Баба, му преведуваше и му кажа дека иде, никој со живот не сузела таква возбуда детето, што беше во тенка маечка облечено, толку дишеше, со такви воздишки дишеше, со толку таква возбуда, толку беше среќен, никогаш не сме виделе тогаш, ни народниот правобранител може да се воздржи, ни неговата старателка, што е назначена од ова, сите три не можевме своите солзи да ги смириме затоа што да видиш и што поминал, така се радува и се што го чека. Единствено неколку организации за човекови права и народниот правобранител смеат да влезат во центрите, кои буквално се затвор за мигрантите. Утврдиле дека Сајф не е единственото дете кое нема родител или старател, а се наоѓа таму. Уште три сирачиња се наоѓаат во Визбегово, но самите побарале да останат таму и не сакале во дом семејство, само за да бидат со нивните повозрастни браќа и сестри, на кои не им е дозволена слобода. Мора да сватиме неговата молба дека он рече да, ама и брат ми е тука, значи он би сакал кога би излегол да излезе со братот. И навистина тука по нашите укажувања на Центарот за странци дека малолетното дете не треба да биде во такви услови, меѓутоа дека и мора да ги почитуваме неговите сепак не барања, него да него разделиме и од братот, значи кој што е полнолетен. Центарот за странци ја ги прифати тие наши укажувања, односно значи детето заедно со брат му е префрлено во Безбегово и се надевам дека сега има секакви подобри услови. И ова се само неколку случаи за кои дознаваат луѓето и институциите кои постојано ја следат состојбата со мигрантите во земјава. Децата кои се сами се лесна мета за лошите луѓе. Обидите за нивна заштита и пронаоѓање на родителите ако им се живи и повторно спојување се индивидуални и одат бавно. Промените во законот за азил веќе се донесени, но делот за малолетници е ист.
Значи имаме меѓународна организација за заштита на правата на децата. Нека се позанимава со тоа што е нивниот мандат. Тоа се деца, за нив не може да важи законот за азил. Значи малиот требаше да оди да дава исказ пред јавен обвинител, тука крахира емотивно, бидејќи се наоѓа пред некој непознат човек. Значи тука емотивно и малиот доби крахира од шокот кој што веќе доби кулминација. И потоа мораше формално правно да побара азил, иако 11 годишно дете деловно е способно, за да му се назначи старател за азил, која што стварно една прекрасна жена, една хумана жена, една која што ви ја враќа вербата во системот, која што успеа за краток период заедно со родиот правобранител да го извадат малиот. Значи 30 дена поминати во Газибаба е лоша слика за институциите, за системот и за меѓународните организации кои што треба да се грижат. Нехумани услови, полоши од затворските, без основни хигиенски потреби и простор за спиење. За ова што се случува за решетките во центарот во Газибаба, деновиве се пишуваше многу. Во овој хорор со месеци живеат 28 деца. Единствено позитивни во центарот во Газибаба се децата. Со джагори песна не пречекаа тука. Тие се тука само поради тоа што нивните родители се сведоци во кривични постапки во судовите низ земјава за криумчарење. Само неколку стотини километри северно од Скопје, Белград веќе има механизам и пребројува колку мигранти побарале азил во Србија. Само минатата година 13.000, од кои 3.000 деца, а 1.300 од нив без родителска придружба. Више их е без пратње него со пратњом родителја, односно старателја, што говори да е реч о едној посебно ризичној и најранјивијој групи миграната, према којој Република Србија и по слову свога Устава има обавезу да брине и да им пружи третман еднако као и своим државјаним. Но и таму медиумите пишуваат дека државата не води грижа за овие деца. Бараат азил, но нивна цел се европските земји. Државата, иако знае дека се без придружба, замижува за овој проблем. Па опасноста за нив, кои се оставени сами на себе, демне од секаде. Како е могуќе да дете кој е тражилат за азила без пратње родителја дојде данас у неки центар и веќе за три дана оде из нјег? И за тога постои една инфраструктура, да кажем, која мора да се разбие. Колку Србија ту може да стане на овом путу миграција, да стане кримчарење људима и трговини људима, велико е питање, али мора нешто да предузме. Нареагује се на време и док се покрене било каква врста реакција, деца тражијаци азила веќе су отишле из Србија. Дека на патот кон Европа се лесна мета за кримчарите потврдува и овој случај. Редак позитивен пример девојчице која е путовала сама, без пратње и која е била напаствована од стране криумчара, јер он захтевао од нје да тако плати пут, са циљем да ја и касније у циљној земји подводи да би му вратила. Она е успела да се извуче, успела е да побегне, да се отргне и да пријави то полиција. Но сепак, според тамошниот комесаријат за мигранти и бегалци, велат дека состојбата не е алармантна за да се прави драма од неа. Можемо полемисати око тога дали е забринјавајуќи или ние и дали е циљ да све малолетнике задржиме у Србији. Дакле, по мене не е забринјавајуќи, луѓе имају свој циљ и с нему теже. Сепак Србија веќе размислува заменување на законот за азил, токму во делот за малолетници без придружба. Тоа е во подготовка и освен што ги заштитува децата, обезбедува и специјален центар за мнимно сместување. Но од она што може да се види од тамошните новинарски извештаи, условите за престој на децата, но и возрастните во мигрантските центри, се далеку похумани од оние во земјава. Освен психолошка помош, дури и возрастните добиваат образование. Де е полиција? Полиција, браво. Ја сам из Сирије, Ја сам из Сирија. Ке успее ли Македонија да ги заштити децата бегалци? Пред овој предизвик се наоѓа откако го донесе законот за азил, па ќе може да преброи колку деца без придружба ќе транзитираат низ земјава. Се уште никој не размислува како ќе се обезбеди за нив безбеден пат. На првиот испит речи си и да падна, дури по интервенцијата на невладините и правообранителот му одреди старател на САИФ. Земајќи го предвид најдобриот интерес на детето, пред се фактот дека освен арапски не зборува друг јазик,
е сместен во семејство каде зборуваат арапски. Паралелно стручниот тим, подобиените со знанија дека таткото е во Србија преку Црвениот крст е во тек постапка за семејно обединување, пишуваат од Министерството за труд и социјална политика. Саиф е нестрплив да го види својот татко. Се бројат деновите кога ќе се случи нивната повторна средба. Ова е една приказна која сепак ќе има среќен крај, но предизвикот да не се повтори е пред институциите. Пругата е место по кое, за жал, до сега мигрантите поминуваа пеш и беа жртви на возовите. Се надеваме дека со измената на законот за азил, тие ќе можат да ги користат возовите или друг превоз. Се надеваме со оваа емисија ќе ги поттикнеме институциите да формираат и центри во кои што ќе бидат сместени децата и мајките. Ви благодариме што уште еднаш бевте со гот.